Новата работна седмица ќе отпочнеме со притежно стабилна временска состојба. Во првата половина од денот во најголемиот дел од земјата ќе имаме сончево време со мала до умерена локална облачност. Околу пладне и во попладневните часови на повеќе места ќе имаме зголемување на облачноста, а на некои места ќе имаме и локален развој на нестабилна облачност која ќе донесе повремени локални врнежи од дожд кои на места ќе бидат и поројни, проследени со засилен ветер од северен правец. Во текот на утрешниот ден поинтензивни процеси очекуваме во југоисточните делови од земјата. Во Скопје и околината ќе се задржи сончево време со мала до умерена локална облачност во првата половина од денот, во попладневните и во вечерните часови на места со локален развој на нестабилна облачност, пороен дожд како и засилен ветер. Дневната температура во Скопје до 21 степен, Куманово 20, 20 и во Гостивар, во Маврово дневна прогнозирана температура до 14 степен. Крушево утре дневна температура до 12 степени, Охрид 19, во Прилеп 20, Битола со дневна прогнозирана температура до 21 степен. И во југоисточниот дел од земјата, во попладневните часови со локален развој на нестабилна облачност, ќе имаме локален пороен дожд, дневна температура за Гевгелија и Дојран 22 степени, во Кавадарци и Демир Капија 20, во Струмица дневна прогнозирана температура до 19 степен. Во Берово дневната температура до 16 степени, Крива Паланка 18, Свети Николе 19, Штип дневна прогнозирана температура до 21 првиот степен. И во текот на следните денови остануваме под влијание на релативно нестабилна воздушна маса, особено во попладневните часови, која ќе ни донесе променливо облачно време на места со повремени локални врнежи од пороен дожд. Во вторник дневна температура до 23 степени, во среда во интервал од 13 до 20 степени. Во четврток ни следува стабилизирање на временската состојба, ќе имаме нешто пониски утрински температури како резултат на разведрувањето и ќе се движат во интервал од 2 до 9 степени, а дневната температура ќе биде во интервал од 14 до 21 степен. Со оваа информација се одјавуваме, останете понатаму на Телма и пријатно.